повод христијанскиот празник Свети Архангел Михаил, сегашните и поранешни жители на Стришанско Мало денеска се собраа и со празничен колач ја продолжија традицијата за патронот на Стришанска чешма. На денешниот собир на Стришанска чешма колачот го осветија свештеници од православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорги, кој ја благословија трапезата. Свети Архангел Михаил, патрон на чешмата, на Стришанска чешма, на Стришанчани. Драго ми е што гледам луѓе од сите фамилии од Стришани, од Андовите, од Андоновите, Гајдата, Жабата, сите, Вражалци, Пикалци. Поводот е да се дружиме, да. Кумството сега ќе го предадам. Оваа традиција на собирање по повод празникот Архангел Михаил ќе продолжи во иднина, со надеж дека ќе прерасне во помасовен. Кум за наредната година е Стојан Ласков.